Со години наназад Кочани се вбројува меѓу градовите со најголема загаденост во државата врз основа на мерењата на квалитетот на воздухот што делува загрижувачки кај граѓаните. Иако наведум сите се рамнодушни на ваквите показатели, сепак во јавноста се поставува прашањето од каде доаѓа загадувањето. Ако во Тетово е Гуновце, ако во Велес беше топилницата, ако во Скопје е развиената индустрија и огромната фреквенција на возила, тогаш што го загадува градот во Кошанската котлина? И како тоа Кочани да е загадено, а Виница не, иако еден од друг се оддалечени само десетина километри, да не зборуваме за Штип. Едно е сигурно, Кочани нема индустријски капацитети како голем загадувач. Ако некогаш чадеа фабриките за целулоза, за столови и маси, за автомобилски делови, сега тие не работат. А конфекциите, печатниците или фабриките за Орис сигурно не се загадувачи. Не може причина за перманентната загаденост да бидат палењата на страништата кои горат еднаш во годината, ниту голите ридови, бидејќи по таа логика Штипските и Велешките се тројно поголи. ТВ Кочани посочува дека трагата кон вистината за загадувањето води кон местото каде се поставени мерните инструменти. Ако тоа во Кочани е во непосредна близина на крстосницата кај двојниот мост, каде фреквенцијата на возила е голема и со застанување, па предпоставка е дека издувните гасови завршуваат директно во апаратурата за мерење на загаденост. Може би затоа податоците изнесени од страна на националниот веб портал за квалитет на воздухот, кој работи под ингеренции на Министерството за животна средина, се негативни и загрижувачки. Според него, изминатава недела во Кочани се измерени од 66 до 88 милиграми на метар кубен недозволени материи, што е за 15 до 40% повеќе од дозволеното. Помалку необично е и тоа што загадувањето бележи големи осцилации под и над дозволеното ниво, и што во есенско-зимски услови е поголем. Логично би било во летниот период да е најголема поради испарувањата, но и употребата на пестициди во оружјопроизводството. Оттука и прашањето, ке е открили некој вистината за состојбите околу загадувањето на воздухот во Кочани.